Здраво на сите, добродојдовте во Teen Mean со Ана. Уште едно издание на ерата на тинеджерите. Денес имам посебни гости, за кои ми е посебно драго што сте тука со нас во студио. Можам да кажам дека тие се најфамозните, најбараните, најкул ликовите артисти во моментов на нашата сцена, меѓутоа не само во Македонија. Тие буквално го освојуваат регионот. Секоја наредна песна им е хит. Може би ви звучат познато, сигурно ги имате слушнато песните Ало, Луда романтика, Терориста, Марадона, најновата, Натаско и Сладкар, веќе ете ви открив за кого станува збор денеска, Circle, Urban Records Merch и Urban Records Vibe. Таско и Сладкар, добре ми дојдовте. Како сте? Добре те најдовме. Боје ве најдовме. Одлично. Баш ми е драго. Супер, денеска на вистина многу ми е драго што одвоивте време за тинеџерите, затоа што тие се на вистина ваша верна публика. Види, увек човек треба да ги поддржи тие помлади, а во случајов ние сме овде да ги поддржиме тие што се најмлади. Да, така е. Ве нареков Таско и Сладкар, не ги кажа вашите имиња, Марко Маринковиќ и Христијан Тасковски, така? Така, да. Погоди, ето. Се си знам точно, мислам, не е Христијан, не е Христијан, нели? Со тоа што сакам да ве прашам, дали вашите пријатели, познаници ве нарекуваат Таско и Сладкар или по вашите вистински имиња? Мене брат ми ме вика Кико цел живот, така да. Интересно. Нека и другарите сум Таско, да, во принцип, тоа што тоа ми е надимок уште од дете и така ми остана. Само брат ми вика различно од сите. Тебе? Да, види, па нормално е тоа дека името од улица ќе си го стаиш, ќе си го направиш баш артистично, тоест уметничко име. Така да, да, ме викаат така, ме викаат секако, дома ме викаат вака на улица, така, але сегде сум Сладкар. Марко Сладкар. Марко Сладкар, така. Како влеговте во музичката индустрија? Ти си подолго на сцената, Таско, една година, меѓутоа како се случи тоа? Да влезете во музиката? Па види, тоа немаш, тоа ја мислам дека човек не може да го избере. Тоа на човек или му е судено, или не му е судено. Се може некои ствари што се судени да не ги изработиш ти доволно јако и тоа судено на крај да излезе дека се нема врска. Али главно ја мислам дека сите добри големи уметници не избрале да бидат тоа, туку самата уметност ги избрала нив. Така да, мислам дека тоа се дешава приуродно и е многу повеќе потреба за истурање на тој гнев, на тие фрустрации, комплекси и на сите тие негативни ствари, од сите тие ствари можеш да извлечеш една позитивна полука што на крај у нашите случаи минува живот. И така да баш буквално се бавиме со неопислива професија што мислам дека доаѓа сама по себе. Нешто да надополниш Таско на нова совршено објаснува. Се може кажа, се совршено си кажа, баш како што треба. Значи ја пишувам од дете, прво се почна поезија да пишувам како клинат, што се како детиште. Но меѓу тоа како што растев, така и таа некоја хип-хоп култура ми се наметна од другари, од не знам, од различни друштва. И со текот на времето таа поезија имплементира во хип-хоп културата, нели, затоа што тоа е правецот, таква е музиката. И со текот на времето, знаеш, откриваш и нови жанрови, откриваш и поджанрови на таа музика и меѓу тоа пак се сведува на тоа да опишеш слика со зборови и своите чувства ги пренесеш на еден лист хартија што на некој многу ќе му значат, а пред се тебе да те испразнат и после сите други да ги исполнат. Така е. Доста сте активни на музичката сцена, буквално постојано ве има. Да. Што ви инспирира секојдневно да создавате музика? Се околу нас. Буквално се околу нас. Значи,
секојдневието, сите ситуации, ни сите проблеми, ни сите среќни ситуации кои поминуваме, се тоа не инспирира да пишуваме текстот. Ја тоа за мене го зборам, Марко, не знам. Па, види, не знам, мислам, мислам дека, дека имаме, ако не исти слични одговори на сите, на сите прашања, така да боле еден да, да одговори едно, друг второ и така. Како да ви одговара повеќе? Добро, објаснете ми го на креативен процес на создавање на една песна или општо на, на било што поврзано со музика. Кого да гледам? Кој ќе одговори се? Па, па ја пак ќе се вратам на она дека, дека не можеш, не можеш да му го објасниш ти на човек и он да почне да го прави. Баш она нема рецепт за тоа како се доаѓа до добра држача и песна што ќе остане, нели? Али пак ќе се вратам на тоа дека ако си пишувач и ако си пишувач од млади, од мали нозе, ја мислам дека прво научив да римувам, после тоа научив да пишувам, така да некако е делот од нас и баш ради тоа се бавиме со ова што се бавиме. Не дека сме го откриле ова, јас сум открил дека имам талент за римување или баш што кажат таско стварање на една слика со зборови. Тоа сум го знаел од увек, може не сум бил добар за ништо друго, ама тоа сум знаел од добра. Тоа е најдобро кога ќе се пронајдеш себе си во тоа што најдобро го правиш. Дали има скриено значење во некоја од вашите песни, општо во вашата музика? Мислам дека ова одвоено ќе го одговорите. Скриено значење не, меѓутоа секој стих гледаме да има некоја метафора ради стварите што некад не смееме да ги кажеме, ме разбираш? Као не смееш да кажеш нешто и сега гледаш да го прикриеш тоа со некоја метафора и некоја споредба што стварно ќе го донесе она значење што си сакал да го представиш во првичната слика. Да, метафорите се присутни секоја, значи. Има некои скриени значења, меѓутоа се сведува на тоа колку добро звучи песната, како звучи и текстот и се да биде склопено едно. Ме интересира за песнава Марадона сега што е премногу актуелна, веќе младите ја слушаат буквално на одмори во школа. Како дојдовте на идеја, како се роди идејата за да се создаде таа песна? Па, јас имав демо од оваа песна се прошла година, ама некако не ми се снимев плюс уж пар песни, а некако ми излезе од радар и као, нема ништо посебно во оваа песна. И ми стоеше на страна. Која правевме песна со Таско, ја имав две опции. Ја имав ова, имав уште една песна Динеро и Таско ми се јави и ми кај, ја се заљубив у ова. Ја викам, чекај, која беше таа песна? И ја у ствари немав не мислев дека таа песна може да стане голема, али ради тоа е битно човек да е обкружен со помлади луѓе од него кои што знаат буквално како размислуваш ти, како размислуваат другите млади луѓе кои малтене одлучуваат и за новата музика и за новата мода и буквално све што е ново. Го знаат и што се нови главно, така да ја веурувам у овие момци. Веурувам ше подолго време, ама се сум баш сигурен дека знаат што треба. Верувам, Таско, кога го слушаш ово од некој што десетина години е на музичката сцена, дека премногу значи. Да. И тоа е многу голем мотив за нас да продолжиме со работа, бидејќи, знаеш како иде она,
Кога си почнало ништо, сега го градиш, дојаѓа едно звучно име од македонската естрада како Слаткаристика, што ти вика, ајде да работим. И тука веќе знаеш дека имаш некој продукт кој многу добро функционира, една машина која што многу добро работи, само треба да иставаш гориво и да тераш. Ништо друго. Метафора меѓу тоа беше сосема сватено. Така, да. Од сите мислам дека. Станува интересно тоа што спотот е многу невообичаен. Навистина, имаме стадионот, имаме некои кадри во кои вие се појавувате така со спортски дух, можам да кажам. Да. Како ви текна, ајде ке снимаме на стадион? Како дојде до тоа? Па, Марадона, самиот збор кажува. Значи, Марадона е фудбалер, меѓу тоа... Сакавме да го прикажеме тоа како стил, дека и животот е само една голема игра во која што ако си позитивен и ако си расположен и ако гледаш се да ти биде окей, дека се ќе биде окей. И затоа таму се најблиските луѓе што не значат на тој спот. Значи нема некој подобранци што ги викаме од страна да дадат, туку тие се. Тие ни се луѓето околу нас, тие се луѓето што не окружуваат, тие се луѓето што не држат заедно. Мислам, односно и ние. И тоа е метафората на стадионот и на песната, дека некоја животот е врх, некоја ше дно. Да, баш тој стих го има по следното прашање. Денес си врх, утре си дно. Тоа значи, верувам, дека секој од нас во животот може да биде на одредено ниво, меѓутоа потоа да падне и обратно, дека едноставно секојаш има подеми и падови. Да, и тоа е тоа, мислам, мора човек да стане, која ќе сопне и која ќе падне, мора да се стане, да се исчисти и стресе и да продолжи да движи натаму кај што тргнал пред да падне и пред да се сопне. И дека у животот треба да сме спремни на све, буквално све може да се деси. Не знаеме што ни носи наредната минута, наредната секунда, наредниот час. Али знаеме дека треба да останеме јаки и цврсти на буквално сите удари и сите галења по глава. Знаеш, пошто едното може да те убие и друго може да е зависно како го перцепираш и примаш. Се гледа искуството. Што ви е најинтересниот дел од вашата професија, работа, како и да сакате да ја наречете, а што најмалку интересниот, така да кажам? Мене ми е најинтересен процес, не знам, кога снимаме спотове, мене ми е многу јако. Значи, премногу се радувам кога снимаме спотове. Песна која правиме, да, исто на која настапувам, исто, меѓутоа, оној дел кога треба видео делот да се средува и да се прави, да се снима спотот, мене тој дел. Ја го обожавам. Обожавам да сум пред камера. Јас мрзам да се сликам. Мрзам кој што ништо не мрзам. Баш на ништо не мразам, ова го мразам. Мразам да стојам уткочен, и да се сликам. Можам да се снимам цел ден. Да само остане да мрдам, да не стојам лако. И нормално, да не се гледам колко сум ружен. Не, уопшто мислам, буквално никад не сум сакал да се сликам. Имам таква работа кај што морам да се сликам и... Инстаграмова она. И главно, па не толку за Инстаграм, колку повише за луѓето што сакаат да се сликаат со мене. Баш тоа не би го одбил колку и да, и да го некем тој дел од мојата работа, ради тоа што верувам дека тие луѓе живеат со моите стихови и мојот начин на размислување и на действување. Така да би само да се сликам со луѓе, вака сам... Едвај, о чем морам, која нема друг излаз. Ви го прескокнал, значи тој дел. Ето уште една интересна работа што дознаат тие што не знаат за тебе. Како изгледа еден ваш просечен ден? Он станува многу порано од мене. Он е веќе човек со многу обврски. Па не, ја што знам, станувам, идам,
пијам кафе со Гордан, со тој што ги пре, дечкото што не ги пре спотовите. Значи, поздрав до Гордан, Godai Production. Морам да отијам со него да испијам кафе, после тоа седнуваме, правиме планови за она што ќе оправим утекот на денот, дали ќе биде снимање на спот, дали ќе биде снимање на песна, дали ќе биде, не знам, фотосесија или било што, и од тука тренувам. Значи, секој ден е различен, нема еден исти со исти ден, да речеш. Овој ден ми е као вчера, не. Секој ден е различен. Значи, кај тебе фотосесија има, да. Ти повеќе сакаш да се сликаш. Да, ја сакам да сум пред камера. Е, ти како мене е та таска. Сладкар, кажи ми... Не, ја сакам да се снимам, дико да се сликаш. Не, ќе се сликаш, да. Тоја, ајде се, ај, так! Ајде да ја сликнали! Ааа, страшно. Али би да се снимам, пример, овде можам да седам, да лежам, да гледам тебе, дурме снима тебе и така. Али види, ден ко ден што порано почне тоа боле. Тоа мислам дека го сватив пред некое време го немав сватено баш, али нашиот проблем е тоа што ние работиме некати трета смена, тоест нашиот настав некад почнува 2 часот на утро и трае до 4 часот на утро, така да ти би требало да си дома до 6 на утро и нема шанси да станеш у 8. Али сеја почнувам да станувам и со 2 часа спијање знам да бидам експедитивен. Биолошкиот саат наместен. Да. Наместен. Буквално. Бидејќи имаш по-големо искуство за разлика од Таско, следново прашањето е само до тебе. Кажи ми, дали имаш слушнато или пак запознаено некој што го има сличниот драйв како твојот, сличната енергија, може би начин на пеење или слично? Па види, јас мислам дека сите ние носиме у себе некаков драйв што ни влијал дур сме разделе. И е тоа нормално, и тоа е фино, и тоа е здраво. Знаеш како викаат? Тие што се лузери копираат, а тие што се гениалци крадат. Мислам, тоа не баш у буквална смисла на зборот, али не би сакал да гледам кој би имал сличен драйв на мојот, али знам кај сум влијал и многу ми е јасно од каке чујам и наш рапер, и бугарски рапер, и српски рапер. Буквално знам кај сум влијал, дека може да има некој драйв ко мојот. Мислам дека е тешко, не дека сум нешто ја тука посебно добар, ама мислам дека нема да најдете друг човек што ќе ви збори на рати ко мене. Секој е посебен по нешто. За крај, дали животот на вистина е Марадона? Да. Марадона. Ке ја слушаме на крај, а бидејќи времето не истече, аз ке морам да прекинам овде да ви се заблагодарам, нели, за тоа што гостувавте во мојата емисија. Фала и на тебе. Многу ми е кеф што носиш Сркл и само напред, само успеси, браво. И се надевам дека ќе имаш све поубави и поубави гости. Ама го носи најакиот дуксер на свет, нема тоа дуксер од ова. Да, реално, да. Навистина, уште еднаш ви благодарам. Одвоевте време преку тоа што нели гостувавте во мојата емисија и за тинеджерите. Тие са ваша најверна публика, верувам ке се согласите. А на вас ќе ви кажам дека соништата се остваруваат, тоа го кажувам одлично денешно нели искуство, меѓутоа треба да ги сонувате доволно многу и да верувате дека тие навистина ќе се остварат. Сонувајте и едноставно секогаш бидете среќни со тоа што се, а сега ќе слушаме во продолжение Марадона, новата песна на Таско и Сладкар. Ние се гледаме наскоро. Чао, чао. Генг генг.